Централната власт на секој начин сака да влијае во овој период и да прикаже што поголема неспособност на нашите градоначалници на различни начини, преку кочење на проектите кои што зависат од централно ниво, одолговлекување на проектите, недавање на доволно парични средства за проектите и така натаму, на градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ. Најпрво направивме фискална стабилизација, би рекол, на општините, а подоцна и започнавме сериозно да ги решаваме проблемите. Јас може да ја споменам тука мојата општина како пример и програмата со која што сум настапил во предизборието, каде што имаме над 90% реализација на програма четиригодишна за две години. Тоа сметам дека е сериозен успех. Мора да имаме ние независни извори на приходи. Ако сакаме да имаме добра локална самоуправа и ако сакаме да имаме модерна локална самоуправа. Значи, покрај тие приходи, многу е важно да имате професионална администрација. За жал, ние сме тотално партизирани.